Работниците што почесто користат боледување ќе добијат помала пензија. Нем им се плаќа помал придонес за пензија за месеците кога биле болни, затоа што како основица за придонеси не се зема договорената плата, туку надоместокот кој работникот го добил за месецот кога користел боледување. Така, на пример, за боледување до 7 дена на работникот му следува 70% од платата, а тоа ќе биде основицата за плаќање на придонесите. Со ваквата пресметка нема никаков проблем кај здравственото осигурување, ниту во придонесот за вработување, но проблемот е во фондот за пензиско, затоа што тој помал придонес крајно влегува во пензиската основица. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека анализите покажуваат дека ако едно лице е на боледување 6 месеци, тоа нема многу да му се одрази врз пензијата, но ако е повеќе од една година, тогаш ќе мора да размислува или за привремена инвалидска пензија или за друга стимулација. Ова е олеснување за работодавците, затоа што имаат помали давачки кон болните работници. Но многу мал број од работодавците знаат дека на овој начин им се пресметуваат придонесите и оти овој модел започна со воведување на